Знаете ли дека македонската приказна започнува уште во осмиот век пред новата ера? Ова е патот до славата, пред Филип и Александар. Земјата била поделена на Горна и Долна Македонија, а според митот, името доаѓа од херојот Македон. Тука живееле силни племиња како бригите и пајонците. Кралот Пердика, први во осмиот век пред нашата ера, ја основал државата и славната династија на Аргеадите. Првата престолнина била Ајга, каде кралот владеел заедно со неговите верни придружници, хетајрите. Александар Први бил првиот македонски крал што ковал сопствени монети. Учествувал на Олимписките игри и ја зајакнал економијата на државата. Кралот Архелај ја преместил престолнината во Пела и ги организирал македонските Олимписки игри во светиот град Дион. Подготвил терен за светска моќ. Темелите беа поставени. Но, дали сте подготвени за Филип Втори и неговата моќна фаланга? Заследете ме за следното видео.